изложба се вика Система и станала збор за дигитални книги кои се представени на некаков начин, да кажеме, со едни контролери кои ги контролираат начинот на кој што ги разгледуваш. Книгата ја разгледуваш и го истражуваш дело. Ова се дигитални книги, некој нов формат, да кажеме, каде што има анимации вградени внатре во книгата, каде што ти си читаш книга и ти скачаат некои анимирани гифови кои ја обяснуваат, нели, илустрираат приказката. Целта е некако книгата да се префрли како дигитален формат, у дигиталниот формат да се префрли книгата, за да биде повеќе читана. Например, некои сега луѓето се повеќе на таблети, на по социјални мрежи, на телефони, каде што може оваа книга да се конзумира. И целта е да се направи една книга со некоја малку и поинтересна илустрирана форма, каде што ќе новото, нели, внимание на човекот да го привлече у новиот век. За да се прикаже вака, работев со тим, каде што сите контролери ги правевме заедно, каде што на некој начин промоција на книгата се направи со едни дигитални контролери кои прилонсуваат малку да за интензитетот на книгата да биде поинтересно, да биде прикажена како промоција на самата книга.